Оваа политичка опција е единствено европска и навистина ќе ја донесе Македонија меѓу нормалните развиени европски нации и држави. Клучната работа овде е да имаме солидарност, да имаме почит еден кон друг и навистина сите етнички заедници да бидат исти еден со друг. Не можеме, како што вели нашиот и мојот и ваш слоган, заедно да одиме напред, ако не сме заедно еднакви сите во оваа Република Северна Македонија. Немаме ни најмала намера да им овозможуваме на тие луѓе да ја водат повторно државата, затоа што ја зацрнија, економски ја уназадија и генерации златни млади деца ни избегаа заради суровоста на режимот. Република Северна Македонија дефинитивно оди према развиениот свет и нема намера да се враќа во мрачното балканско минато кое ни го сервира 11 години. Ќе бидеме вистински, реални победници во интерес на сите вас и во интерес на нашата заедничка татковина. Одиме заедно напред. Отворивме перспективи кон НАТО и Европската Унија. Почнавме да ја развиваме економијата и економските параметри веќе тоа го покажуваат. Убава иднина доаѓа за нашата земја. Нема назад. Мораме да одиме напред. Вниманието на целата јавност во регионот, во Европа и светот го свртевме кон нас. Од сите страни доаѓаат признанија за придонесот на Република Северна Македонија во стабилноста и безбедноста на светот и во регионалниот развој. Тоа се одразува со рекордниот број странски инвестиции, повисоки плати, намалена невработеност, со перспективи. И дадовме на Европа европски вредности. Се обединивме во едно општество за сите. Потврдивме дека различностите се предност, а не слабост. И тоа го потврдивме на дело. Најчувствителните билатерални прашања, кои што постојат од самостојноста на нашата земја, ги решивме на европски начин низ култура на компромис, покажавме дека е можно. На дело. Ги отворивме меѓусебната соработка и евроатлантските перспективи на регионот, застанувајќи како стожер на регионалната стабилност, не само со зборови, на дело. Ќе им подадеме и на регионот, и на Европа, и на светот уште една вредност. Еве го, Стево Пендаровски, европски демократски претседател на европска демократска држава, гарант за мир, стабилност. Ова се избори за уште една позитивна промена. Ова се избори за претседател кој влече напред, а не назад. Ова се избори за претседател кој ќе води во прогрес, а не кон застој. Ова се избори за претседател кој обединува, а не дели. Ова се избори за претседател со став и над партиите, наспроти партиската послушност од другата страна. Концептот „Едно општество за сите“ продолжува. Цврсти сме во определбата за Република Северна Македонија, членка на НАТО и Европската Унија. Целта за економски развиена држава, земја на сите, ја остваруваме. Посебно обрнувам внимание, една грешка чини години и децении од нашите животи. Неизвестноста, мрачното минато, застојот во место, го надминавме, тргнавме напред. Одиме напред. На 21 април, масовно на гласање. На 5 мај, масовно на гласање. Да покажеме дома, во регионот, на целиот свет. Ете вака се оди одлучно, заедно, здружено, напред.